Почитуван директор, добро констатиравте дека 6 години сте на власт и ви требаше 6 години да сфатите дека треба да има реформи во даночниот систем и пред се во Управата за јавни приходи, затоа што немаме добра наплата на даноците. Затоа што ни царува сивата економија и, за жал, рековте дека Светска банка и други институции ќе ви го поддржат системот, меѓутоа повторно констатиравте интегриран даночен систем, да нема хартија, евиденциски систем. Тоа не ви го решава проблемот со сивата економија. Ви кажав и во своето излагање, тоа само ќе ви помогне тоа што го работите да ви биде полесно. Значи, без дигитализација во општеството, без дигитализација на сите институции, ние сме многу далеку од решавање на сивата економија. Како директор на Управата за јавни приходи, треба да го прочитате извештајот на Светска банка, каде што е јасно нотирано за ланската година 35% сива економија. Значи, вие ако го немате тој податок, не знам кој треба да го прочита во државата и не знам од каде констатиравте дека тие се паушални податоци. Кога Светска банка излегува со таков податок. Катастрофална е политиката ако секоја институција почне да наплаќа процент од казните за свој приход. Ќе се постави прашањето дали сите останати субјекти, Царина, ЈП Македонски шуми, водостопанство, ветерина, сите инспектори ќе почнат да барат процент од казните да одат директно како приходи во нивните институции. Дури имаше тука и на говорница, еден од пратениците кажа, и судовите да си зимаат процент од казните. Тоа е поразително сценарио за една држава. Сите казни одат во буџетот, буџетот детерминира политичка програма и решава одредени сфери. Ако почнеме вака анархиски да се однесуваме во државата, тогаш тешко на граѓаните, тешко на фирмите, тешко на сите субјекти. Благодарам.